Разговараме со Ванчо Димов, капитенот на Металург. Како го видовте овој надпревар и дали може да се надеваме на далеку подобра игра и може би чудо во Келца? Па не знам дали можеме, но мораме да се надеваме, затоа што одигравме еден надпревар, не можам да кажам во грчно лошо. Одигравме надпревар на кој примивме 27 гола, највеќе оваа сезона, мислам, во сите надпревари немаме толку гола примено и тој просек наш е со помалце примени голови, што значи ние денеска имавме задача барем тоа да го задржиме и да го спуштиме испод тој просек. Се случија некои работи каде што гостите денеска, кој е исто така квалитетна искусна екипа, успеа да ги искористи некои наши грешки, некои кога не им одеше нападот, не казнија со лесни голови, дојдоа до еден нерешен резултат на полувремето. Некои работи кај нас дестабилизира, може би тие повреда на Станич, Веле откажа бидејќи беше долго време повреден. Значи тие се работи кои може би во тој момент не ги очекувавме, но мораше да бидеме спремни на тоа. Предавање нема, сакаме да се спремиме што е можно подобро, оние кои ќе бидат здрави и прави, да одиме во Полска со дигнати глави да го одиграм, да го одиграме те надпревари со дигнати глави да го завршиме, да видиме дали ќе одиме понатака или не, но дека мора да одиграме многу многу подобро од денеска, тоа мора да го направиме и се надевам дека ќе пружиме тоа што денеска останавме должни.